Добар ден, јас сум Макија Мустафовски, подпредседател на Партијата за Европска иднина. Нашиот став е јасен. Оваа корумпирана власт, знаеме во последните години како имаше настапено, од рушењето на Космос, нашиот председател и притисоците врз сите граѓани во Република Македонија, за да создава страв во луѓето и да ги придобива сите тие под притисок. За платформата која што ја направивме со опозицијската партија Социјалдемократскиот сојуз и неизлагањето и несоздавањето услови на 5 јуни да има избори, тоа е целосно поништување на пражинскиот договор од страна на владачката партија. Би кажал кратко, со едни кратки црти, би сакал тоа и нормално треба да се повлече аболицијата, да се формира експертска влада, за да може да не се означува датумот додека се создадат услови за фер и демократски избори. Само едно не ми е јасно, како може да преговараат лидери на оваа криза која што имаат создадено. Кризата е создадена и токму од нив во Република Македонија и тие да бидат главните преговарачи на оваа ситуација за решавање на кризата која што имаат создадено. Тоа само се прашувам и уште не ми е јасно. Навистина треба да не постојат тие кои што создадоа кризата, побаруваме да не постојат во тој преговарачки тим. Ви благодарам.